Целиот проект е во рамките на проектот кој што е финансиран од Европската Унија преку ИПА 2 компонентата, конкретно за проектот Граѓанските организации во служба на локалната демократија, кој што пак го спроведуваат АЛДА од Скопје, Европското движење Македонија и Здружение на финансиски работници за локална самоуправа од општина Велес. Времетраењето на проектот е некаде околу 9 месеци, ќе се направат работни групи и на крајот би требало финален производ да бидат локалните акциони планови за трите општини. Општина Кавадарци со задоволство се вклучува во подготовка за локален акциски план за лица со инвалидност во општина Кавадарци. Од самиот почеток дејствуваме во рамки на нашите можности да излеземе во пресрет на лица со инвалидност и да ги направиме во општеството еднакви, достапни како жители и општеството да биде достапно за сите во општина Кавадарци. Преку овој локален акциски план навремено да ги идентификуваме потребите на лицата, решенијата, целите и понатамошните приоритети како општина, за да можеме да ги градиме стратешки заедно. Лицата со инвалидност ќе бидат директно вклучени во процесот на креирање на овој план и на тој начин најреално и прецизно ќе се лоцираат сите потреби и вистинските решенија за проблемите со кои се соочуваат. Сакам тука да потенцирам, да кажам дека општина Кавадарци до сега го немала овој локален економски, односно акционен план. Меѓутоа, индиректно учествувала во проекти за лица со инвалидност, така да до сега имаме годишно неколку проекти кои сме ги остварувале во делот на доделување на средства, помошни помагала за ортопедски помагала за такви лица. И денеска еве сакам и официјално да најавам дека покрај овој акционен план што го имаме, од наредната недела веќе ќе ни биде во функција заедно со германската амбасада. Добивме грант од едно комбе за инвалидизирани лица или лица во попреченост во движење. Комбето од наредната недела ќе биде во функција на трошок на општина Кавадарци, 15 сата дневно ќе биде на располагање со телефонско закажување и јавување на лицата, со една единствена цел, да тие лица кои се попречени во движењето можат со тоа комбе со рампа да бидат пренесени или однесени на било каква нивна потреба. Затоа што општина Кавадарци, па и другите општини се уште не се на она ниво донесени во општеството да можат тие лица да се движат на секоја локација во градот. Така да ќе биде од големо значење за нив и мислам дека ќе имат едно максимално внимание и корист и од општеството и за општеството.